салата, лук и кромид. Богати со витамини, минерали, се што е потребно за здравјето. Но богати и со пестициди, тешки метали, вируси, бактерии и паразити, бидејќи се наводнувани од водата на Вардар. Општина Гостивар е прв голем загадувач на реката Вардар. Нема пречистителна станица за отпадни комунални води. Водата од кујните и тоалетите во домакинствата директно завршува во Вардар. Таа иста вода земјоделците ја користат за наводнување на нивите. И сите нечистоти од кои граѓаните се спасиле, испуштајќи ја во одводот, преку храна ја враќаат на маса. Може да се јават исто инфекции со ентерококи, со колиформни бактерии, како и со паразити. Значи, паразитарните болести може да се појават нарочито кај децата. Доктор Берон Мустафа, кој две децени се грижи за здравјето на гостиварци, вели акутните состојби се детектираат за неколку дена. Најчесто го напаѓаат гастроинтестиналниот систем. Што се однесува до хроничните болести, тие може да се јават исто така после неколку години. Тие се многу потешки, се јавуваат како последица на обично загадување на водите со тешки метали, со пестициди. Така да тие ефекти се многу потешки и може да предизвикуваат карциноми на разни органи во нашето тело. Само еден човек просечно дневно троши околу 150 литри вода. Околу 90% завршува во канализацијата, односно еден човек за 24 часа создава 135 литри отпадна вода. А степенот на загадувањето на водата ќе расти и во иднина. Прегатитур проекте, ќето муамун сојме да атире што пиве ќе нукјан то кичур, ќето кичен на ред да канализимит ме анта помпаве. Но домакинствата не се единствени загадувачи. Штета прават и стопанските субјекти. Професорката по хемија Валентина Штериовска еколошката свест ја оценува со двојка. Го нарушуваат екосистемот, ја загадуваат и бактериолошки, со патогени, со фекални бактерии и хемиско загадување со тешки метали, намалување на нивото на кислород што доведува до уништување на живиот свет во Вардар. Се ноѓаме во Балиндол, на 2 километри од центарот на Гостивар. Ова е каналот каде што урбаните комунални води, отпадните води од домакинствата се влеваат во реката Вардар. Според јавното предпријатие Комуналец, постојат 5 вакви големи цевки каде што отпадните води ја загадуваат реката Вардар. Општината бара решение, има желба, но нема пари. Пари нема ни државата. Од Министерството за животна средина велат дека изградба и планирање на пречистителна станица е скап проект. Согласно со тоа, нашата држава ќе треба да преговара со Европската унија за усвојување на дополнителна временска рамка за имплементација на барањето од директивата урбани отпадни води во нашата држава, која согласно со резултатите од ИПА проектот е првично дефинирана до 2042 година. Според ова, отпадни води, фекалии и други нечистоти од општината Гостивар ќе се влеваат во Вардар уште две децении.